Jezero, ti si mi to jezero, toj cvet od vodi i nebo. Dlapko vo snagata na poleto, ptico vo pregrabot na ridot. Ti li si toa staro, toa sonce, toj zbor, od breg do breg, od bran do bran što mi ide. Te baram dolgo, jezero, no kade si mi ti? Во окото на бранот, во грлото на каменот, притаена роса во зланката на планините, глас одамна изговорен во пепелта на водите. Ти, езеро, си стройно, сјајно крзно од куна, волчи заб, лист од јасика, блејење на звона, ти, езеро, си починка и буна во триста руна, кога со снагата од дуња ќе те оплоди она. Но никогаш не си ми тука, ти карпо растопена, од окото на сонцето, од издивот на ветерот, ти живо сребро на незбиднатите лета, ти окосено сено, ти булко, ти цветање од пена. Ти си ми езеро икона, одамна што се роди, од палетата на сонцето, од усните на некој монах, ти војник седумгодишен, ти печалба си гробна, ти невеста, ти чекање, ти вечно венење во нас. Ти си ми тоа езеро, ти си ми тоа сега, легната во тревите, во цветот, врз карпата чедна, но брано твоје птица без сенката што лета, и веќе се е пена, и божило, и ветер. И секогаш си езеро, тука си, а вечно те нема, со еден брег, со круг, со обрач, очите што ми ги стега, врз еден врв, во едно дно, во една грмушка, од која зверката тајна постојано ми бега. Ти си ми тоа езеро, та убавина и жена, песочно планне, јарбол со заборавени крила. Мислам дека си присутно, но брегот полне со пена, како да не си езеро, како да не си ни била. А сепак ти си езеро, издлабена тагово поле, преграбу на ридовите, сонце постојано само, со еден брег, со еден обрач, со само еден поглед, кон себе си загледано, како каменот, како пламенот.